Александар Матковски е роден 1922 година во Крушево, а дел од младоста поминал во Гостивар. Во годините на Втората светска војна бил на робија како политички затвореник. Во затворот пишувал стихови и започнал да ги изучува францускиот, англискиот и рускиот јазик. Потоа заминал во партизани, а по демобилизацијата завршил учителска школа во Скопје. Образованието го продолжил на Педагошката академија во Белград. Студиите ги завршил во Скопје, каде во 1951 година дипломирал на катедрата за историја на Филозофскиот факултет. Академик Александар Матковски е прв доктор по историски науки во Македонија. По предлог на Научниот совет на Институтот за национална историја, во 1986 година е избран за дописен член на Македонската академија на науките и уметностите, а од 1991 година е нејзин редовен член. Како вработен, а подоцна и научен советник во Институтот за национална историја, повеќе од 30 години, академик Александар Матковски упорно трагал по документи и автентични извори за историјата на Македонија во архиви и библиотеки во Истанбул, Париз, Ленинград, Москва, Вашингтон, Софија, Атина и во други големи научни центри во светот.